Се надеваме дека судот ќе овозможи домашен притвор за луѓето чиј живот е загрозен и ќе се престане со дополнителните барања за притворање на пратеници. Да потсетиме, ова е веќе осмо барање за одземање на имунитет на пратеник. Сакаме да се обратиме и до Христијан Мицковски. Тој, како претседател на ВМРО-ДПМНЕ, треба да свати дека има поважни работи од тоа да биде сликан. Парадирањето вчера и демонстрацијата на сила е уште едно шоу, бидејќи тој знае дека не може да се посети притвореник без судска дозвола. Христијан Мицковски не ги посети луѓето од настаните од 27 април, кои веќе втора година се во притвор и за нив досега не покажа никаква грижа и интерес. Непревземаната одговорност за сите важни одлуки за Македонија не може да се покрие со носење камери и драматични изјави.